Специјалци, нуркачи и пожарникари, а од денес и кучиња се вклучени во потрагата по возачот кој пред три дена со возило падна во водите на Вардар кај Титовско Желино. И роднините се на местото на несреќата со надеж дека ќе се пронајде 22-годишникот од Куманово. Се пребарува областа долж течението, но и во речните води. Надлежните велат дека се работи за тежок и непрегледен терен, поради што има и повеќе екипи. Вардар носи многу вода и е тешко за побарување. Пак се враќаме назад, пошто сварно има многу вода и треба се провери цел терен така полека. И да се врати назад. Се знае дека водата е многу јака и може телото е заглавено негде од лобина, па и треба многу време. Од Дирекцијата за заштита и спасување велат дека побарале да се намали водостојот на реката Вардар за да се олесни потрагата. Вака, Дирекцијата за заштита и спасување од денот на несреќата е во терен. Имаме 4 екипи во терен. Првата екипа ни е во левата страна на Вардар, втората на десната страна, третата на кај мост Сиричино и четвртата во Зеленикова, зашто претпоставуваме таму може да го влече водата до таму, брска со брзината. Ние побаравме од да се намали водата од водостопанство, но тоа не е наша надлежност. Тие рекоја дека меѓу време ќе го намалат. На 27 септември, 22-годишниот Кумановец со возилото кое го управувал излетал од автопатот Тетово Скопје од мостот во Желино и паднал во водите на реката Вардар. Тој допатувал во Тетово за да плати за последниот семестар за факултетот на кој студирал. Последен пат се слушнал со неговиот татко утрото околу 8 часот и 30 минути.